нешто неизречено, нешто. Кусото звучно искуство во траење од неколку минути го води посетителот низ низа од емотивни стимули: чукање на срцето, оној силен, интензивен ритам што сите го чувствуваме во моментите на вистинската вистина, која предизвикува трепет и не потсетува дека сме живи. Шум на дожд, како прочистување што мие и ослободува. Мултимедијалната изложба на Марија Чепишева, „Огледало на срцето, одек на чувствата“, е визуелно, звучно, сетилно и емотивно патување низ различните манифестации на храброста, која е тивка љубов што опстојува и покрај болката. Поставката опфаќа 23 дела, символичен број кој ја доловува спиралата на човечкиот живот исполнет со искушенија и триумфи. 24 дела, работени во повеќе техники, на повеќе медиуми. Значи, платно, плексиглас, имаме форекс, дрвени подлоги, се со цел, нели, доловување на она што е суштината на самата замисла, нели. Одек на срцето, огледало на душата, значи да ги доловиме нашите чувства, значи да се поттикнеме самите себе си, да се погледнеме во огледало, во нашето огледало и да си ги искажеме своите чувства, оние најдлабоки чувства. Значи, кога некој од нас, еве, јас си земам само за себе за пример, сум рекла: „Прости ми“ или „Те сакам, ми недостасуваш“. Значи, чувствата се многу важни, особено кога зборуваме за уметноста, нели, ние како автори сакаме низ делата да ги прикажеме нашите чувства, да ги покажеме, да испратиме некоја порака, да дадеме некаква мисла, да покажеме, да оставиме некаква трага. Во однос на звукот, нели, комплетно се погрижи за да изгледа така како што изгледа Киро Пенов. И уште еден момент кој што сакам да го забележам е поддршката на Министерството за култура и туризам. Големо благодарам и кон нив и кон сите кои што, нели, учествуваа во овој проект, па и малку. Марија Чепишева дипломирала на Факултетот за ликовни уметности во Скопје на одсекот графика и графички дизајн. Во 2023 година се стекнала со звањето магистер по ликовни науки и графика на истиот факултет. Добитничка е на голем број на награди и признанија, од кои ќе ги издвоиме Остенов уметник на годината за 2024 година и наградата на Културно-информативниот центар Скопје за ликовно творештво во мал формат за 2025 година. Мултимедијалната изложба „Огледало на срцето, одек на чувствата“ е поставена во галеријата Остен до 31 јули.